Зошто Аждеро денес во 21. век кај нас и во светот не со неговата сила туку со внатрешното робство, со способноста на граѓаните и нивната подготвеност да се помират со злото и да му дозволат да царува? Возможно ли е да го убиеме Аждерот во себе за да се зачува човештината откако ќе се осознае длабоката несовршеност на луѓето? Новија дилеми ќе се обиде одговор да даде изведбата на пиесата Аждер од рускиот драматург Николај Акимов во режија на Владимир Милчин, што вечерва премиерно ќе биде изведена на сцената од Битолскиот народен театар. Представата сушност треба да не подсети дека како луѓе немаме право да се опуштиме, дека ниту една победа не е дефинитивна. Затоа може да ни се случува Аждерите да се повторуваат или, ако го сведам тоа на една реченица, овој текст и оваа представа кажуваат една работа. Аждерот замина, аждеризмот преживеа. Во ова ансамбл представа играат 24 актери кои ќе се обидат да ги дадат театарските предупредувања за погубните последици со кои може да се згасат човечноста и цивилизираноста. Гордост е да се игра со ансамбл представи, а со мојата кариера сум играл многу, меѓутоа одамна не сме играле во толкав голем број. Таа представа ќе живе и надвор од театарот, дека често пати ќе се дебатира, ќе се отварат прашања за што се случува кај нас, за што зборуваме. Мислам дека ние сега се правиме дека ништо не се случува, само понекогаш го гнуваме на Facebook нешто, а во суштина ништо не правиме. Со сценски спектакл, вечерва Битолскиот народен театар ќе одбележи 74 годишнината од својот роден ден, кога во далечната 1944 година, со изведбата на пиесата Ѓоре Магаревски, за прв пат на македонската театарска сцена, се проговори на македонски јазик.